Црвениот коњ. Некогаш на село живеел еден многу вреден ром. Еден ден отишол на пазар. Го впрегнал коњот на дрвената количка и заминал во градот. Продал многу работи и купил храна, облека и се што му требало за дома. Ја натоварил количката и си рекол: сега, кога ќе се вратам дома, мојата жена и децата ќе бидат многу среќни, сите нахранети и облечени. Но селото било многу далеко од градот, а ноќта паднала додека тој бил на пат. Застанал во шумата, запалил оган, испекол месо, направил чај и седнал да јаде. Одеднаш пред него се појавил старец и почнал да го моли: добар човеку, дај ми нешто да јадам. Многу сум гладен. Одамна шетам во шумата и јас сум уморен. Може ли да се стоплам до тебе? Ромот го поканил старецот да седне и го поделиле јадењето. Не биди срамешлив, рекол тој. Имам многу храна. Имав одличен ден на пазарот. Ќе им однесам храна, пијалок и облека на мојата жена и на децата. Старецот почнал да јаде и не престанал додека не ја изел целата храна. Потоа рекол: толку ми е ладно. Ќе ми дадеш ли облека да се облечам? Ромот ја зел вреќата со облека и ја отворил. Старецот почнал да се облекува. И повторно не застанал додека не ја облекол целата облека. Ромот не кажал ништо, а старецот рекол: ти благодарам, добар човеку. Ми даде храна и облека, не кажа ни збор за прекор. Никогаш нема да го заборавам ова. Со тие зборови старецот исчезнал. Ромот отишол да спие. Следниот ден, кога се разбудил, сватил дека неговата количка е празна. Немало храна, немало облека, ништо. Како да се вратил дома со празни раце? Со наведната глава тргнал кон количката и продолжил по својот пат. Но додека ја подигнал главата, пред него се појавил црвен коњ. Тој бил чудесен коњ. Косата и очите му блескале со златна светлина. Застанал на патот и не го пуштил Ромот да помине. Човекот го зел камшикот и му велел на својот коњ: оди, оди. Но коњот не се осмелил да го помине црвено-златниот. На тоа, тој скокнал од количката, го сел камшикот и тргнал кон другиот коњ. Бесен, замавнал со камшикот кон него и тој галопирајќи заминал. Тогаш Ромот видел дека целиот пат бил покриен со златници. Се сетил на старецот. Тоа сигурно му било благодарност за лебот и облеката. Ја подигнал главата и рекол: ти благодарам, старче. Нема да ја заборавам твојата добрина.